соседните регионални гедешти. Вчера во Одринска река е пронајдено безживотното тело на 16-годишниот Миран Ќазими. Причините за смртта сѐ уште се истргуваат. 16-годишниот Миран Ќазими од тетовското село Мераште вчера е пронајден мртов во Одринска река. Сега веќе починатиот Ќазими од саботата во СВР Тетово е пријавен како исчезнат. Утредента неговото безживотно тело го пронашле неговите соседи во реката која протекува низ селото. Родителите на Ќазими последен пат нивниот син го виделе во петокот во 6 часот, кога татко му го разбудил за на училиште. Претходно ноќта ја поминал во интернет кафе. Тоа дека бил во интернет кафе, значи како се вие, до сабајле бил и од, значи, околу 5 сатот отишол дома да спие, у 6 на си стан и да иде, значи, на училиште. Не се качил во автобус и на тука, значи, се изгубил тој. Според таткото на Миран, можно е неговиот син да се удавил во реката, на која водостојот пред три дена бил многу голем. Од сега што има, зашто оно лето нема толку вода, сега имаше, зашто имаше и дожд во на тие деновите. Родителите на 16-годишниот Ќазими и неговото потесно семејство не ја исклучуваат можноста нивниот најблизок да бил нападнат од некого или пак киндапиран, а потоа фрлен во реката, но за тоа не сакаат да зборуваат. Очекуваат истрагата да ја утврди причината за смртта на нивниот син. При извршениот увид на местото каде што е пронајдено телото, лекар по судска медицина констатирал дека нема видливи траги на насилство, но телото сепак е предадено на обдукција и се очекува судска медицина и полицијата да утврдат што точно се случило пред смртта на Миран.